Исус. Ти која сакаш? Не знам. Не, Богдан да праша. Аха. Ти, Богдан, која Стани Лазаре. Стани Лазар. Ајде, Стани Лазар, 57. Аха. Па ќе влеземе во молитва. Еве, негде е 58. Добро. Ако се падне чаша, да се извиниш. Пријател, наш Лазар заспа. Ова да го разбуда. Стани, Лазаре, стани. Стани, Исус ти вели. Стани, Лазаре, стани. Стани, Исус те љуби. Заспал тој ќе стане, најмил Исусе. Одиме и ние да го будиме. Кој верува во Исус ќе живее и нема да умре до века. Стани, Лазаре, стани. Стани, Исус ти вели. Стани, Лазаре, стани. Стани, Исус те љуби. Реков, ако веруваш во Исуса, реков, ќе оживееш во Христоса. Оче, ти благодарам, ме услыши, Лазаре, излези. Стани, Лазаре, стани. Стани, Исус ти вели. Стани, Лазаре, стани. Стани, Исус те љуби. И Лазар стана, и тој скресна за славата Исусова. Ајде и ние да станеме како Лазар. Ќе се помолиме. Слава ти, Господи Исусе Христе, ќе направиме една заедничка молитва за слава Исусова, а потоа ќе влеземе, ќе се молиме едни за други. Татко, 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 Твоите деца повикуваат кон Тебе. Согласни сме, Татко. Ајде сите заедно, согласни сме да дојдеш во нашите срца. Еве денеска, Господе Исусе Христе, Ти го предавам срцето, Ти го враќам срцето, да го исчистиш, да имам чисто срце, да Те видам во сета полнота на љубовта, да се населиш во моето срце, да ми го исчистиш умот од секоја мисла што не е од Тебе, да ме одврзеш од секоја сатанска пранга што ме држи врзан за светот, од секоја болка, од секој страв, да ме одврзеш од осудување, од непростување, да ме одврзеш од гревот. Јас ти предавам се, доаѓам како дете пред својот небесен Татко и велам: „Прости ми, Татко, погрешив пред Тебе и пред небото.“ Дојди, Господе Исусе Христе, дојди во моето срце, да ме научиш да ги љубам сите, да им простам на сите, никого да не осудувам, да ја прифатам Твојата волја во мојот живот, во животот на семејството. Ти предавам се што имам, телово и душава, да бидат храм на Духот Свети. Ти го предавам семејството, децата, внуците, родителите, партнерите, имотот, се ти предавам Тебе. Господе Исусе Христе, Тебе ти припаѓам. Ако сум син Божји, да слезе Духот Божји, да слезе сила од небесата, да се отворат небесата, да слезе пламенен оган, сила во моево срце, во секој еден од нас, да не научиш не само да се молиме, да војуваме со Твојот збор, да изрекуваме живот насекаде каде што се движиме, да бидеме светлина на светот, свеќа која ја гледа секој, да работиме за Царството Божјо, да сакаме да се вратиме, да го бараме Царството Божјо во нашите срца. Те сакаме, Господе Исусе Христе, овие тела и души се Твои, молитвени војници на Семоќниот Бог и на Господ Исус Христос, молитвена војска, Господе Исусе Христе, повикува кон Тебе, силата Твоја да се излее. Татко, во името на Господ Исус Христос, ја прославуваме Твојата победа над смртта, над сатаната, над болките, болестите, страдањата, магиите, стихиите, над секое зло. Љубовта Исусова да не преплави. Те сакаме, Господе Исусе Христе, а сега покажи на секој еден од нас како да изрекуваме живот, да се молиме едни за други. Ајде правиме групи по две, три и се молиме. Слава ти, Господе Исусе Христе. Слава ти, Исусе. Те сакаме, Господе Исусе Христе. Согласни сме, Господе Исусе Христе, да излееш Твојата сила во овие души, Твојата сила, Твојата радост, секоја мисла, секој чувство што не е од Исус да замине веднаш, веднаш да замине од овој ум, од ова срце и душа, од секој еден од нас. Тебе ти припаѓаме. Дојди, Господе Исусе Христе, да не исчистиш со водна